17 години во чекалницата на Европската Унија, 17 години со кандидатски статус, Македонија денеска го направи првиот чекор или ја започна првата меѓувладина конференција со Европската Унија или, како што би кажале, првата политичка меѓувладина конференција со оглед на тоа дека другата меѓувладина, прва меѓувладина конференција или официјално втората, ќе биде условена со уставните измени, поточно откако ќе се внесат бугарите во македонскиот устав, ќе започне и втората меѓувладина конференција на која што ќе се соопшти преговарачката рамка која што беше вчера усвоена, а тогаш и официјално ќе стартуваат преговорите по кластери. Пораките денеска од Европа, од Брисел, од челниците, од европските челници, но и од македонската влада се идентични. Македонскиот јазик и македонскиот идентитет велат се зачувани. Црвените линии на Македонија се јасни, а првично тоа го кажа уште утринава во 9 часот од Европската комисија, токму шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајен, која што му порача на Ковачевски дека договорот со Фронтекс ќе биде подпишан на чист македонски јазик без фусноти и без звездички. Предлагам да ја видиме фон дер Лајен. North Macedonia will very soon negotiate with us the Frontex agreement. So it is about the deployment of Frontex to North Macedonia. And this will strengthen our cooperation in migration. And Dimitar, you can count on my support to ensure that the agreement is translated into the Macedonian language. No footnote, no asterisk, on equal footing with all 24 European languages. Првата меѓувладина конференција започна токму тука во Европскиот Совет. Започна со тоа што прв се обрати министерот за надворешни работи на Чешка со оглед на тоа дека Чешка председава со Европската Унија во следните 6 месеци. Јан Липавски порача дека преговорите допрва ќе бидат тешки, но исто така се повика и на преспанскиот договор, на договорот за добрососедство, но исто така и го потенцира протоколот и извештаите од член 12 од договорот за добрососедство, ги поздрави и кажа дека и тоа се суштински елементи во проширувањето и Советот за стабилизација и асоцијација. Од друга страна пак Жозе Борел, првиот човек на европската дипломатија, порача дека во преговори со Европската Унија македонскиот идентитет останува зачуван и дека напротив се повеќе ќе се надградува, македонскиот јазик е исто така чист. Предлагам да ги слушнеме и двајцата. In this slide we can note that the opening of the negotiation on the accession of North Macedonia to the European Union has now started. Your identity will remain, and it will be enriched by others' identities which are not alternative, but complementary. The richness of the human being is to have several, all of them compatible. And that's what mainly we are feasting today. We need you. We need North Macedonia in order to complete our complex identity. We need each other because we are stronger together. Еврокомесарот Верхеи на прашањето дали извештаите од член 12 од договорот за добрососедство каде што всушност е и протоколот кој што се потпиша во Софија, дали овие извештаи понатаму може да бидат причина за блокада, понатамошна блокада од Бугарија, Верхеи не даде конкретен одговор, но порача дека уставните, откако ќе се направат уставните измени, ниту една нема да влијае ниту една политичка одлука и што нема да ја спречи Македонија да ги стартува преговорите со поточно вториот дел, втората меѓувладина конференција со која што и официјално ќе стартуваат преговорите со Европската Унија по кластери. Верхеи, од друга страна, го пофали македонскиот државен врв и премиерот Ковачевски, кажа дека ја одбрал вистинската одлука со тоа што решил преку собранието да донесе одлука за дали треба да се прифати францускиот или, како што сега го нарекуваат, европскиот пред и тоа бил вистинскиот чекор, а Македонија покажала дека се движи во вистинска насока. Предлагам да го слушнеме и Верхеи. Навистина се надевам дека од сега натаму
сите политички партии во земјата, вклучително и опозицијата, ќе работат за европската иднина и нема да започнат со контроверзи, нема да започнат со предизвикување емоции кои што нема да носат земјата напред. Премиерот Ковачевски на прашањето дека од новинарите дека е дојден без вистински државен консензус со оглед на тоа дека имаше протести на улиците и опозицијата е против францускиот предлог, против преговарачката рамка, одговори дека Македонија го направи вистинскиот чекор. Ковачевски вели дека со денешната одлука и со денешното стартување на преговорите Македонија и македонскиот државен врв покажал дека со ова се отфрлаат сите спекулации и дека македонскиот јазик, идентитетот и понатаму во преговорите со Европската Унија, но и како членка во иднина на Европската Унија, ќе останат чисти и недопрени. Да го слушнеме и Ковачевски. Паднаа во вода сите манипулации, сите спекулации. Се она што беше кажано, а не беше вистина. Денес Република Северна Македонија одржа прва меѓувладина конференција. Денес јас говорев на македонски јазик. Денес подпредседателот на Европската комисија зборуваше дека нашиот идентитет ќе стане посилен во Европската унија. Денес држам пресконференција на македонски јазик. Денес на првата меѓувладина конференција сите земји членки го поздравија нашиот прв чекор кон полноправно членство во Европската унија. Одговорност е на сите политичари во државата да го подржат тој пат. По завршувањето на првата меѓувладина конференција тука во Европскиот совет во Брисел, македонската влада веднаш ја објави и унилатералната изјава на македонски јазик, она унилатерална изјава која што е вметната во преговарачката рамка заедно со бугарската изјава, додека во бугарската изјава секако како што најавија стои дека не го признаваат македонскиот јазик, во македонската изјава која што е внесена во рамката стои дека современиот македонски јазик е кодифициран во 1945 година, но и дека во иднина во ниту еден европски документ, во ниту една институција, но и откако Македонија ќе стане членка на Европската унија, нема да стои под знак прашалник македонскиот јазик, нема да стои со фуснота или звездичка, предлагам да го видиме и ова. Како што е пропишано во Уставот на Република Северна Македонија, македонскиот јазик и неговото кирилско писмо е службен јазик на Република Северна Македонија на целата територија на државата и во низините меѓународни односи. Литературниот македонски јазик е кодифициран во 1945 година, согласно со знанијата утврдени со акти, широко прифатените теории и емпириските истражувања на современата светска славистика и лингвистичката наука. Македонскиот јазик има свој јазичен, просторен и временски континуитет. Овој континуитет се заснова на специфичниот развој на диалектите, што се во неговата основа и биле распространети на територијата на денешна Република Северна Македонија. Македонскиот јазик се определува како словенски јазик, кој се наоѓа во јужнословенската група на јазици, кој низ вековите растал, се развивал и се издигнал во наддиалектан, национален стандарден јазик на македонскиот народ. Денеска почнува и скринингот официјално во 16 часот и 30 минути започна скринингот и за Македонија и за Албанија во присуство на еврокомесарот Вархеј. Да се навратам токму на нас, на Македонија, пораките денеска од Брисел се јасни од Европскиот врв, а тоа е пораката е ние ве сакаме тука, зачувани се и јазикот и идентитетот и Македонија треба да стане членка на Европската Унија. Од Брисел за телевизија 24, Лепа Џундева.